Долго очекуваната изградба на железничката пруга кон Бугарија и Албанија ќе почне кон средината на идната година, открива првиот човек на Македонски железници Оливер Дерковски. Владата планира да се задолжи кај Европската банка за обнова и развој за проектот што според проценките тежи над 300 милиони евра. Дерковски вели дека пругата кон Бугарија е од клучно значење за развојот на македонската економија, па оттаму задолжувањето ќе биде исплатливо за земјава. Имаше доста проблеми, значи запрената претходно градба, нерасчистените односи со изведувачите, кои што во изминативе периоди се расчистува, судски постапки и така натаму, значи многу проблеми оставени од минатото кои што требаше да се разрешат. За нас е еден доста позитивен сигнал како држава и како железница конкретно, затоа што во иднина се отвора еден нов правец кој што ќе ни овозможи поврзување со друга соседна држава и се разбира со нов коридор. Од Македонски железници велат дека реализацијата на проектот за железничко, патно и енергетско поврзување на Македонија, Албанија, Бугарија, Италија и Турција ќе ги реши проблемите со непристапноста и постојаните блокади на Солунското пристаниште. Македонските стопанственици подолго време бараат од владата да инвестира во железницата, зашто за превезување на стоките преку камиони осудени се да плаќаат многу поскапо отколку со воз. Пругата кон Бугарија е особено значајна за компаниите од металуршката индустрија, зашто железничкиот транспорт е нивната единствена опција.